Неподнослива смрдеја на фекалии и урина со дополнителен проблем. Поплава од тоалетот ги разбудило брачниот пар Стојови. Тие живеат во пензионерскиот дом во социјален стан, во населбата Чаир. Борка Стојова вели дека проблемот е со години. Таа раскажува дека поплавата е од соседот над нив. Не знаат зошто толку често цевките од одводот се полни со ѓубре. Реагирали до управата, но никој досега не направил ништо. Единствено подобрување имало кога Канал 5 пред 2 години снимаше сторија за нивната мака, но проблемот никогаш целосно не се решил. Ѓубре, крпи, се свашта. Набути, после пушти водата и од озгора вака прави. Вака. И оно бију цевката надоле тоа ѓубрето. Кога лупна, од паметни извади. Тоа се поплава, реко да не пада. Па вода си не, одма избива водата. Сега ќе избија, сабајле беше избиена водата. Од рано изутрина жената и мажот го чистат станот и тоалетот, кој има неподнослива миризба. За 7 децени и живот, денеска тие заборавили на Бадник и на Божик. Тие наоблечени седат со отворена врата, за да ја проветруваат миризбата. Ја овде сум ги парите уложила, ја од овде не мрдам. На никого не дужам, нека дојде должник да рече ти ми дужиш пари. Сум дала, не ми вратиле. Стојови социјалниот стан го добиле пред 20 години, бидејќи предходно живееле под кирија. Директорот Чаиб Денјајли од оваа институција за Канал 5 објасни дека е побарано помош од Министерството за труд и социјална политика. Три пати во станот е интервенирано и оваа недела повторно ќе се бара решение за проблемот.